Се враќаме во студиото на Прва плюс телевизија, емисија на Зашто е сега со мој коментар, ќе ги анализираме кандидатите за градоначалници. Ќе ги анализираме кандидатите за градоначалници. Ќе анализираме од три града, ќе почнеме од Скопје. Ќе почнеме од Скопје. Градот Скопје од едната страна. Од едната страна. Орце Ѓоргиевски, виден човек, познат човек, авантурист, мој пријател, мој познаник, неизбалкан и така натаму, и така натаму. А од другата страна, Каја Шукова, Каја Шукова или Мукова или како беше, не знам. Каја Шукова, татко и удбаш, а од другата страна на мажот татко му удбаш и така натаму, и така натаму. Е, сега, скопјани, проценете си вие самите. Проценете си самите вие. Проценете си вие самите за кого ќе гласате. Дали за угледен човек, дали ќе гласате за фамилија удбаши. Е сега во Скопје. Глас за Каја Шукова е глас за гнатите фамилии, Џичевски, Павлевски, повторно да се наместат на фотелите да седнат. Џичевски, Павлевски, Стојковски, Наумовски, Новаковски, доколку, а тоа мора да се спречи. Мора да се спречи овие фамилии да не седнат. Мора да се спречат овие фамилии да седнат на столица. А од другата страна, видниот Орце Ѓоргиевски, роден 87 година, млад човек, 87 година, кој зад себе нема дамки, нема црни дамки. Е, сега ќе ги анализираме кандидатите за градоначалници на Струмица. На Струмица. А од едната страна го имате Маријан Даскаловски, а од другата страна го имате Петар Јанков. Маријан Даскаловски 20 години, Маријан Даскаловски 20 години, 20 години кичавец, 20 години кича од народот на Струмиќани, 20 години пие, јаде од народот на Струмиќани, а од другата страна Петар Јанков, Петар Јанков е угледен, виден човек, чаршиски човек, и така натаму, и така натаму, чаршиски човек кој го сакаат сите Струмиќани, кој сите Струмиќани го сакаат, така да Струмиќани, проценете си. Проценете си, Струмиќани, дали ќе гласате за 20 годишно црно владење на СДСМ или сакате да има нов почеток. Е, сега ќе ги анализираме кандидатите за градоначалници на Центар. Лабудовиќ и Горан Герасимовски. Лабудовиќ е актуелен заменик министер за енергетика од Центар. Лабудовиќ е без дамка, без црна дамка, а Герасимовски е со полн џеб пари. Е, сега, почитувани центарки, почитувани центарки, одлучете за кого ќе гласате. Дали сакате да гласате за човек со чица пари, или сакате да гласате за човек, или сакате да гласате за човек со, или сакате да гласате за човек без дамка. Почитувани пријатели и пријателки, тоа беше се за моето кажано за денеска. Одиме, токму така, одиме со вашите коментари и вашите размислувања, односно јавувајте се на 0764148888. Доколку не сум во право, исправете ме, критикувајте ме, нападнете ме и така натаму, и така натаму. Одиме со вашите коментари и вашите размислувања, одиме со форшмет, одиме со коментарите.